Добар ден, криптоентузијасти. Денес ќе поразговараме за Avalanche како едно од видеата во нашата нова плейлиста, каде што правиме истражување на коини и токени. Од десната страна, како и досегашните видеа, може да и видите чекорите по кои што ќе ги правиме овие истражувања во однос на овој токен. Со тоа што, како што кажавме, значи на нашиот канал може да ја најдете оваа плейлиста, каде што може да ги најдете сите овие коини и токени кои што досега сме ги обработиле, каде што Avalanche е, мислам, петиот поред кој што го обработуваме моментално, според вашите гласови. Така да на нашиот канал, како и на групата Криптовалути Македонија, може да најдете значи, соодветен пол каде што може да гласате за тоа кои се вашите омирени коини и токени, според она што моментално ние ви го нудиме како опција, со тоа што ќе напоменам уште еднаш за сите оние кои што ни бараат да работиме на проекти кои што се доста помали, значи да напоменам уште еднаш дека во овој дел од bear маркетот би било неодговорно од наша страна да работиме на микрокапови, како да речем некои проекти кои што се помали од 100 милиона маркет кап, кои што како такви се доста мали и доколку се случи да имаме нов пад на пазарот, може да се случи истите да исчезнат. Така да поради оваа причина, како што напоменавме веќе неколку пати на нашиот канал, се додека не утврдиме дно на биткоин пазарот, на биткоин цената, нема да работиме на мали проекти. Дури и ова е малку рано доколку мене ја прашувате, но нели, мораме да почнеме порано или полесно да работиме на алткоините, затоа што прво треба да се запознаете со нив, за да можеме да разговараме дали истите се соодветни за вашето портфолио или не. Сите оние кои што не ги изгледале нашите претходни видеа, би ги замолил да го направат тоа, посебно првото во оваа плейлиста, каде што објаснуваме кои се овие точки и зошто се битни во истражување на еден коин, како и посебна плейлиста која што имаме за категории на коини и токени, каде што разговараме какви се категории постојат во криптосферата, во кои што може да инвестирате и кои се токените и коините кои што се најдобри, да речеме, во самата сфера, односно во тој одделна нишка во целата криптосфера. Сега, денеска, може би ова е еден од најкомплицираните проекти за кои што досега сме разговарале, може да погледнете. Имам многу за разговарање, се надевам ќе пробам тоа да го соберам колку што можам повеќе и колку што можам побрзо, но за жал знаење едноставно не може да биде пренесено брзо и затоа ќе напоменам уште еднаш, еден час од вашето време, мислам дека не е многу со цел да добиете се сознание за тоа каде ги инвестирате вашите тешко заработени средства, така да ќе напоменам уште еднаш, може би треба да посветите малку повеќе внимание на едукација на самите себе си пред да одлучите каде да инвестирате. Сега, Avalanche, како што знаете и сами, е еден од смарт контракт Layer 1 солуциите на пазарот, кој што се докажа многу во претходниот bull market, со тоа што има многу поквалитетен производ во однос на Layer 1, за разлика од постарите Layer 1 солуции, за кои што ќе разговараме денес. Нормално, во текот на нашето видео ќе го објасниме, значи, со неговата структура, неговата, да речем, незаменливост, зошто е тоа така, кои се неговите позитивни работи во однос на другите блокчейни, како и нели многу други прашања кои што едно по едно ќе ги обработиме на нашата листа. Значи, прво како и секогаш е апликација и практична примена на коинот, за што истиот се користи. Сега, во однос тоа дали има други конкуренти на пазарот, вие знаете и сами дека Layer 1 солуциите се можеби и најконкурентната моментално сфера, нишка во ова, да речем, глобалната крипто како категорија, со тоа што знаете и сами дека најголемите проекти моментално во криптосферата се Layer 1 солуции, почнувајќи од Ethereum, првиот смарт контракт платформа, па понатаму преку најголемите како што се Cardano, во случајов и Avalanche, Polkadot и така натаму. Со тоа што Avalanche може да стои рамо до рамо со сите овие проекти, со тоа што и самиот има некои, да речем, сегменти од блокчейнот кои што ги поседува, кои што се толку паметно и добро направени, што може навистина рамо до рамо да стои со овие солуции, но како што кажав, во овој дел, ако веќе треба да одговориме ово прашање, ако јас се прашувам лично, јас мислам дека не станува веќе збор за конкуренција од типот на кој е следниот Ethereum killer, туку станува збор за, значи, не заборавајте уште еднаш, постојано кажуваме тоа, моментално само 4% од целиот свет користи крипто, вклучувајќи компании, поединци и така натаму. Замислете кога конечно ќе почне ова да станува, да речем, глобално прифатена нова технолошка сфера, каде што сите ќе им биде потребно Layer 1 солуција, на сите ќе им биде потребно Layer 2 солуција која што ќе ја забрзва на Layer 1 која што користат, на сите ќе им биде потребен Oracle, Internet of Blockchains и слично.
Значи во овие ситуации сите овие layer 1 солуции ќе добијат соодветна клиентела во однос на тоа што носат на пазар, затоа што некои од layer 1 солуциите се посигурни, некои од layer 1 солуциите се побрзи, значи во однос на тоа што нуди и што им е потребно на клиентите, таков и тип на, да речем, клиенти ќе привлече. Со тоа што Avalanche моментално е многу комплициран блокчейн, затоа што самиот по себе, за разлика од оние блокчейни кои што досега сме ги анализирале, поседува 3 блокчейна кои што работат еден врз друг. Со тоа што секој од овие 3 блокчейна, значи истите се дел од самиот Avalanche блокчейн, но се задолжени за различни ствари. Со тоа што на почеток само ќе ги напомнеме, а тоа е, имаме Exchange, кој што како таков самиот по себе, само момент да го најдам точно каде се наоѓа Exchange-от. Да, значи Exchange-от самиот по себе е одговорен за менеджмент, за трансакција на токени и за креација на токени. Значи фактички овдека вие се занимавате со леер на целиот овој блокчейн протокол кој што исклучиво се занимава со креација и трансакција на токени. Значи менеджмент на вашиот блокчейн во однос на во однос на токените кои што ги има. Вториот дел ни е P-chain-от, кој што во оваа ситуација, значи, истиот представува копија на виртуалната машина на Ethereum. Значи, овдека многу добро го направиле тоа, многу паметно. Значи, извинете, тоа е во C-chain, моја грешка. Значи, еве, ќе поразговараме прво за C-chain, па ќе се вратиме на P-chain. Значи, C-chain, извинете уште еднаш, е уствари копија на EVM, односно Ethereum Virtual Machine, значи, тоа е самите смарт контракт на Ethereum, кој што како такви директно е копија направена на самиот Avalanche, значи Avalanche ја користи Ethereum Virtual машината. Со тоа што колку паметно го направиле тоа. Значи, врз основа на оваа машина вие може да градите или да копирате цели проекти од Ethereum екосистем. Што значи дека ако вие сакате да го пренесете вашиот проект кој што моментално се гради на Ethereum, може целиот буквално да го копирате и да го пренесете во Avalanche системот, затоа што истиот ги поддржува сите проекти кои што се изградени врз EVM, односно извинете, Ethereum Virtual Machine. Значи тоа е во однос на вториот дел, односно C-chain-от, како што можеме да видиме. Затоа и овдека ги имаме ERC20 токените, значи ERC20 токените се компатибилни на Avalanche. Исто така, затоа што истиот ја користи EVM виртуалната машина, NFTs и dApps, односно децентрализирани апликации. Значи сите тие може да бидат градени и поддржани од страна на Avalanche, без разлика дали се од Ethereum или пак се градени на Avalanche директно. Значи исто така го користи Solidity програмскиот јазик кој што се користи и на Ethereum. И последниот, односно P-chain. Значи, P-chain ни представува subnet chain-от. Сега, ова е она што го прави многу уникатен. Значи, за разлика од останатите, каде што се е изградено директно врз основа на, да речеме, имате платформа во која што имате смарт контракт, така, како што е, например, Ethereum, и градите буквално на самата платформа. Значи, истите се дел од самата платформа, дел од самиот блокчейн, сите овие нови проекти кои што се градат на Ethereum. Додека за разлика од тоа, самиот Avalanche ви дава комплетна, значи, гледате, менеджмент, координација, coordinating validators and also the staking mechanisms. Значи, во оваа ситуација, вие фактички имате овој chain, P-chain, има менеджмент на сите останати, значи ова се оние мали практично сами блокчейни кои што се приклучени на Avalanche блокчейнот, значи тоа се тие сабнетови. Сега за тоа ќе поразговараме малку повеќе, тоа е многу битна работа, значи само да најдам каде е точно. Значи сабнетовите кои што ги има моментално се уствари засебни проекти. Значи ова се сабнетовите кои што како такви, значи се приклучени на Avalanche мрежата и истите се, како што кажавме, ERC20 токени, но самите по себе може да одберат што сакаат да направат. Значи едноставно може буквално целосна кустомизација да направат на својот блокчейн пред да го приклучат на Avalanche блокчейн. Со тоа што кога ќе ги разделите сите овие различни делови, значи различни задачи на 3 различни чейнови, вие едноставно многу полесно му давате да работи на самиот блокчейн, затоа што секој дел од овие чейнови завршува различни задачи. Сега, како што кажавме, разликата во Avalanche, за разлика од останатите, е тоа што самиот по себе има своји сабнетови. Значи, ќе ви објаснам зошто е тоа многу битно, затоа што секој од овие сабнетови може буквално да ја користи целосната Avalanche структура, затоа што е изграден врз основа на Avalanche, но по исто време и брзина и сигурност. И секој по себе засебно
ја користи вкупната брзина и сигурност, не поделена на сите овие сабнетови, значи ќе се вратиме на тој дел, но интересно е во тоа што значи самиот Avalanche врз основа на неговата структура, на овој дел, на P-chainот, вие може да приклучите било каков тип на сабнет, значи кој што е исто така изграден на основата на Avalanche, како нели смарт контракт со EVM, односно Ethereum Virtual машината, но вие одлучувате целосно како ќе биде структурата на тој блокчейн. Во превод, ако вие имате свој блокчейн, еве да речеме во оваа ситуација, на пример, сака да се приклучи Chainlink, да речеме, на Avalanche. И самиот по себе ќе има свој блокчейн, во оваа ситуација POS, пошто знаеме дека Chainlink е POS, кој што исто така дополнително може сам да интегрира своја виртуална машина. Значи, вие буквално само се приклучувате, значи вие не градите врз Avalanche, со што би на некој начин отежнали на самиот блокчейн, затоа што мора за сите овие нови проекти да ја расшири својата сигурност, својата брзина, значи и сите тие треба да бидат запишени на истиот блокчейн. Додека во оваа ситуација секој функционира како засебен блокчейн, со тоа дополнително и помага во сигурноста на целиот блокчейн Avalanche. Зошто е тоа така? Затоа што вие може да донесете своји валидатори, своји нодови, своји майнери, доколку сте POW, кои што само дополнително помагаат на веќе постоечките Avalanche нодови, затоа што Avalanche е самиот по себе POS, односно Proof of Stake. Сега, тоа е многу добро, затоа што вие фактички не ја преоптоварувате мрежата, туку само дополнително ја надградувате со тоа што вие носите свој целосен блокчейн кој што се приклучува на самиот Avalanche и на тој начин вие фактички имате систем на интероперабилност, затоа што истите се компатабилни и изградени на истиот систем на Avalanche. А дополнително на сето тоа се компатабилни и со Ethereum, затоа што истите се повторно ERC20 токени. Значи, како што кажавме, користат истата Ethereum Virtual машина. Со тоа што Avalanche ви дава комплетна слобода за кустомизација на вашиот блокчейн. Тоа е многу добро и идејата на Avalanche е на тој начин фактички да може да биде прилагодлив без разлика дали станува збор за компанија, дали станува збор за некоја влада, дали станува збор за било што. Значи имате целосна кустомизација на вашиот блокчейн кој што е поврзан на Avalanche мрежата и вие не мора да градите од нула, туку вие буквално може само да копирате, да речеме како што го кажува и самиот Avalanche, вие може буквално да копирате самиот систем на Ethereum и да го развиете како свој приватен POW систем кој што ќе биде, да речем, на оваа држава. Со тоа што вие може комплетно да го кустомизирате, за да речеме, барате да има валидатори кои што ќе имаат соодветни лиценци или соодветни документации или да бидат само од една држава, значи сето тоа останува комплетно на вас, само што вие треба да го искористите фактички основната архитектура на Avalanche со EVM Ethereum Virtual машината и да го конектирате како сабнет на целата Avalanche, значи Avalanche екосистем. Што е многу добро затоа што вие фактички давате на било кој, без разлика дали е поединец, компанија, протокол, држава, да прави што сака со копија од вашиот блокчейн, затоа што нормално, значи вие имате целосна кустомизација на овој блокчейн кој што нормално и самиот Avalanche тим ќе ви помогне да го развиете, што потоа само може да го приклучите на Avalanche екосистемот. Значи тоа е многу добро и многу паметно од тимот на Avalanche, со тоа што ви дава на некој начин општа примена без разлика од што доаѓате. Дали сте приватна, како што кажавме, приватно лице, компанија, држава. Тоа е исклучиво добро и многу паметно и ќе напоменам уште еднаш, еден од клучните моменти кои што многу паметно ги направиле е да и самиот биде компатабилен со ERC20 токените и проектите на Ethereum за кои да сака да се префрли на Avalanche да може да го направи тоа. Сега, каде е исто така предноста на Avalanche во оваа ситуација? Значи, security е една, а во оваа ситуација исто така го имаме и сабнетовите како исклучива предност за разлика од останатите, да речем, layer 1 солуции. Зошто е тоа така? Значи, доколку имате, да речем, во оваа ситуација, само да видам каде може да го најдеме тоа, значи, во секој од овие, еве да речем да иземеме најголемите, Bitcoin или Ethereum. Значи, прво да не забораваме дека истите се прво и второ, да речем, прва генерација и втора генерација на криптовалути. Значи, Bitcoin е првата генерација, Ethereum е втора генерација, додека Avalanche веќе се смета заедно со Cardano, Polkadot и останатите трета генерација на криптовалути кои што веќе имаат и соодветно на некој начин разградена технологија која што е многу подобра од претходните. Претходните мора да се надградуваат за да стигнат таму. Сега, во овој момент, како што се поставени работите, Avalanche е многу подобар
според брзина на транзакција, за разлика од овие прва и втора генерација, да речем, на криптовалути, иако да речем Ethereum има начин како тоа да го совлада со Layer 2 солуциите, но сега знаеме и сами дека со последниот мерџ се уште не е стигнат до тој момент. Значи мора да користи Layer 2 солуции. Додека за разлика од тоа, брзината на транзакции на Avalanche, затоа што е POS и во однос на валидаторите кои што ги има, значи 4500 транзакции во секунда, за разлика од 7 транзакции во секунда на Биткоин и 15 транзакции во секунда на Ethereum, како и значи откако ќе биде процесирана транзакцијата, потребни се само 3 секунди за финализирање на истата, додека за разлика од тоа Биткоин му е потребен 1 час, на Ethereum му се потребни 10 минути. Сега, доброто во целата оваа ситуација е што Avalanche нема вкупен број на брзина 4500 транзакции во секунда, туку на секој од сабнетовите кои што ги има дополнително 4500 транзакции во секунда. Зошто е тоа така? Значи затоа што они сами по себе, како што кажавме, носат или майнери ако се POW или валидатори ако се POS. И дополнително овие валидатори ја забрзуваат самата мрежа, со тоа што, значи, за разлика од Ethereum, каде што целата мрежа, без разлика кој проект е изграден на Ethereum, сите спаѓаат во овие 15 транзакции во секунда. Додека кај Avalanche тоа е едно од најдобрите работи, односно секој од овие сабнетови има 4500 транзакции во секунда. Со тоа што, значи, секој во исто време процесира 4500 транзакции во секунда. Така да ние, кога ќе ги собереме во однос тоа колку сабнетови имаме, сите поседуваат 4500 транзакции во секунда, значи дека имаме многу повеќе од 4500 транзакции во секунда, со оглед на фактот дека секој ја има истата брзина и работи независно од главната мрежа. Затоа што секој за себе има свој леџер. Значи не го заборавајте тоа. Овие имаат свој блокчейн со свој леџер кој што само е приклучен на самиот Avalanche. Сега, затоа и кога ќе погледнеме овдека во самата компарација, на пример, доста интересно направено овдека од нивна страна, нивната да речем, може да го погледнете ова на Avalanche, на avax.network. Значи, прост пример. Со што вели Infinity Transactions per Second with subnets. Значи, кога секој од овие сабнетови има 4500 транзакции во секунда, вие фактички доаѓате до ситуација во која што имате бескрајно брз нетворк, затоа што секој сам по себе ги процесира овие 4500 транзакции во секунда, затоа што има истата инфраструктура како Avalanche. Додека, за разлика од тоа, и Polkadot самиот по себе поседува 1500 транзакции во секунда, моментално. Значи, интересно е што ова што моментално Avalanche го прави е слично на оно што сака да го направи Cardano со својот Hydra протокол. Значи, секој од овие посебни проекти кои што офчейн ги решава нивните, значи пак е ова сайдчейн, затоа што ви имате сами блокчейни кои што се поврзани на главниот блокчейн и кои што како такви, значи сами по себе ги решаваат овие транзакции без при тоа да го оптеретуваат главниот чейн. Слична ситуација како она што сака да го направи Cardano со Hydra протокол. Но нема да навлегуваме, тоа е веќе друга ситуација. И гледате, финалноста транзакција 60 секунди Polkadot, 2 секунди Avalanche и помалку од 2 секунди, додека Ethereum и Bitcoin да не ги гледаме, со оглед на фактот дека самите зашто е CPU оптимал, затоа што моментално истите се POS и користат многу помала електрична енергија за разлика од Биткоин, истото и за Polkadot, истото и за Ethereum моментално. Значи, сега, number of validators, многу интересна работа. Кога рековме дека станува збор за многу по сигурна мрежа. Значи, знаеме дека 51%, сега се враќаме на овој момент, 51% од мајнерите треба да ги поседувате за да може да направите 51% атак на биткоин мрежата. Значи дека вие треба да имате 51% од сите мајнери на биткоин мрежата за да може да го нападнете. Или пак Ethereum, да поседувате 51% од Ethereum токените, коините, за да може да го нападнете Ethereum како, значи фактички вие практично ќе го владеете самиот Ethereum или биткоин доколку поседувате 51%. Додека за разлика од тоа, на AVAX му се потребни 80% од токените на AVAX за да може фактички да направите напад. Зошто е тоа така? Овдека тоа го објаснувам малку повеќе, со оглед на фактот дека имате, значи не само оние основни нодови кои што ги има AVAX, туку дополнително имате и нодови и proof of work майнери кои што ги носат сите овие блокчейни кои што како сабнети се приклучени на Avalanche мрежата. Така да вие имате уште, зошто вели thousands of nodes, затоа што имате еден куп нодови кои што работат или за AVAX директно,
или за некои сабнетоиди кои што се конектирани на AVAX. Така да поради ова, че мене ако ме прашувате е многу паметно и многу добро направено и еве го тоа. Значи гледате, safety threshold, значи 51% од токените од mining power на Bitcoin, 57% од коините на Ethereum, 30% кога станува збор за Polkadot, односно 33% од нодовите треба да ги поседувате за да може да направите напад на Polkadot и во оваа ситуација 80% оприлика, затоа што нели ова зависи во однос на тоа колку нодови мајнери се уклучени на мрежата во моментот, значи многу посигурен е, иако нели ова е пак на некој начин ствар на проценка во однос на моментот, значи генерално според самата структура треба да представува многу посигурен за разлика од досегашните структури на блокчейни кои што ги имаме. Сега, значи, во оваа ситуација гледаме дека како таков и оваа идеја за сабнети е многу помоќна од она што моментално го имаме на пазарот и го прави како таков незаменлив. Значи, ако се сеќавате, идејата е да најдеме што е тоа што е незаменливо, односно моментално што го нема на пазарот, што е битно во овој блокчейн, кој што ќе го направи подобар од другите и ќе го направи значи, буквално без конкуренција. Значи, тоа е тоа. Сабнетовите, на тој начин што вие фактички давате целосна кустомизација на било кој што сака да се приклучи на вашиот блокчейн и со тоа да ги донесе и својот фактични, дали, без разлика каков тип на консензус станува збор, дали е POS, дали е POW, или пак сакате дополнително да донесете воите валидатори, мајнери и слично, значи давате целосна кустомизација, а плюс им давате целосната брзина и сигурност од Avalanche на вашиот блокчейн како сабнет. Значи тоа е непроценлива вредност. Поради тоа, верувам дека Avalanche ќе има многу добра, да речем, ќе си го најде своето место во овој, да речем, генерален екосистем, со тоа што, значи, во целата оваа ситуација, како што кажав уште еднаш, че јас верувам дека понатаму како се развива криптосветот, така се повеќе и повеќе ќе имаме клиенти кои што ќе имаат потреба од еден или друг вид на Layer 1 солуција и затоа не верувам во компетиција, значи дека ќе имаме некој надпревар помеѓу нив, односно тоа кој ќе биде следниот Ethereum килер, туку секој од нив ќе најде своевидна, да речем, своевидна клиентела која што ќе работи заедно со него. Така да јас веќе го гледам тоа со оглед на фактот дека ја гледате. Значи на самиот Avalanche Network гледате дека имаме веќе subnets кои што може да погледнете во однос со тоа во која сфера спаѓаат, дали е тоа gaming, дали е нешто друго и institutional subnets. Јас верувам дека тоа е една од основните работи која што AVAX ќе се обиде да ја бутне понатаму, како да речем една од најбитните работи кои што ја поседува, односно institutional subnets, доколку дојде до ситуација да имаме глобална адаптација на криптосферата, ова ќе биде клучен момент за AVAX затоа што истиот ќе им понуди на владите во светот или без разлика на тоа каков тип на институција ќе станува збор, дека истиот може буквално да им дозволи да кустомизираат било каков тип на блокчейн, значи блокчейн екосистем кој што им е потребен да го кустомизира, дали ќе биде тоа финансиски екосистем за цела држава или ќе биде, не знам, статистички блокчейн кој што ќе биде потребен на пример на, да речеме Македонија, во нашата ситуација, да речеме бирото за матичните книги на пример. Матичните книги прават свој блокчейн на AVAX во кој што значи сето тоа самите го кустомизираат да биде POS во кој што ќе се чуваат сите податоци за сите родени во Македонија. Значи, замислите матичната книга да биде блокчейн, што е многу едноставно и мислам дека ќе биде многу попаметно со оглед на фактот дека едноставно не може да ја изгубите. Чистата е постојано на овој блокчейн и ќе биде многу полесно да се користи. Значи, тоа е интересното што AVAX го нуди на институциите, што досега не сум видел дека некој тоа го прави така, затоа што ви нуди комплетна, значи, кустомизација на услугата која што сака да ја користите на неговиот блокчейн како екосистем. Така да затоа јас верувам дека ова ќе биде една од главните работи кои што истиот ќе може да искористи за негова промоција доколку дојде и кога ќе дојде до глобална адаптација. Сега, овдека е чисто да видите како изгледа, но го имаме, вака изгледа неговиот екосистем. Значи, доколку кликнете на Avalanche Subnets, и доколку го погледнете како изгледа ова, значи од оваа страна практично ќе ве доведе овде. Ова е како подстрана каде што буквално може да погледнете, значи во однос на тоа, гледате, има огромен број на проекти кои што моментално се развиваат на Avalanche, значи екосистемот не е мал. Истите има доста моментално проекти кои што се градат, значи еден од најактивните системи кои што се гради, со тоа што може и да ги поделите според култура, DeFi, значи зависи
каков тип на продукти сакате да видите што ги имаат и нормално може да го истражите ова и сами по себе, со тоа што не заборавајте дека многу од главните проекти имаат и свој сабнет на Avalanche. Сега, тоа е во однос на сабнетовите, кои што може да ги погледнете и сами, нормално, ова е страната каде што може да ги погледнете. Следно за кое што треба да поразговараме значи техничарот моментално е заинтересиран и за AVAX, значи очигледно Атом и AVAX му се омирили техничарот, тој е да провери што правам. Следно за кое што треба да поразговараме е дали има апликации во реалниот свет кои може да го заменат. Значи апликациите во реалниот свет кои што може да го заменат е обичен софтвер на компјутери кој што може да се користи за во оваа ситуација, да речам, статистика, како на пример оно што го земаме како пример, да речем матичните книги да бидат водени од компјутер, како што моментално се случува тоа. Значи во оваа ситуација не може да ми каже дека се подобри од блокчейн технологија која што едноставно никогаш нема да може да бидат избришани овие книги, што е и целта на матичните книги, пример. Така, значи да, нормално дека постојат, но блокчейн како таков е следното скалило кое што треба природно да го завземе своето место над технологијата која што моментално ја поседуваме, а Avalanche тоа многу паметно го прави, како што кажеме, преку нудење на институциите на ово што моментално го видовте. Roadmap, во кој стадиум од развојот се наоѓа самиот проект, зрелост на проектот и активен roadmap. Активен roadmap имаме, само моментално да најдам каде беше, да. Значи ова е моментално roadmapот кој што можеме да видиме дека е уште од 2021 година, а 2020 настанува овој блокчейн, со тоа што гледаме сега. Интересно е што roadmapот на AVAX е доста сложен и ќе ни треба многу време за да го објасниме со оглед на фактот дека секој од овие гледате во секоја четвртина има по нешто што моментално се случува, со тоа што гледаме дека до сегашниот roadmap оди до втората четвртина на 2023 година, со тоа што најбитно од овој roadmap моментално што се случува е дел од вестите кои што ќе ги обработиме, а тоа е ова, односно Banff 5 надградбата која што моментално нуди интероперабилност и комуникација помеѓу сабнетовите. За тоа ќе поразговараме малку подоцна. Она што е битно да го заклучиме од целата оваа ситуација е дека навистина имаме соодветен roadmap на кој што се работи постојано. Значи тоа е, како што кажаме, една од клучните работи. Без разлика колку е добар проектот, значи мора постојано да бидеме свесни дали работат на roadmapот и дали тимот е се уште активен. Доколку тимот се откаже од проектот, без разлика колку проектот бил добар до сега, можеме комплетно да се откажеме и ние од чување на тие токени, затоа што мртви проекти има многу и roadmap е уствари една од основните работи на кои што можеме да видиме како тимот и понатаму планира да го развие овој блокчейн и кои се целите на развивање на овој блокчейн, че каде се движи. Така да, имајте го тоа предвид, ова е можеби една од главните работи, затоа јас, например, овој дел го оставам за понатаму, кога веќе ќе ги обработиме, да речем, поголемиот дел од проектите, да правиме повремени видеа за секој од овие проекти, каде што ќе објаснуваме кои се следните надградби. Значи, поединечно ќе работиме само на надградбите. Ќе направиме видео во кое што ќе објасниме само една надградба, што истата значи и што моментално досега било направено и зошто, например, тоа е толку посебно за самиот блокчейн. Така да, roadmap е нешто што ќе го работиме постојано. Нешто што постојано ќе ни покажува дека има уште нешто што може да се надгради, да се подобри самиот блокчейн на кој што моментално сме инвестирали. Во оваа ситуација, значи овој дел не мораме да се секираме, навистина имаат соодветен roadmap, додека во однос на зрелост, јас ова би го поистоветил и со правење на соодветна анализа, значи не можеме да разговараме за зрелост, посебно на проекти кои што се уште немаат ни 200 неделен индикатор, со оглед на фактот дека се многу нови. Значи истиот е од средината на 2020, значи јули 2020 година, но покажа многу добар перформанс во претходниот bull market, со тоа што истиот од неговата основна цена од 5 се искачи на неверојатни 150. Значи 150 долари, со тоа што моментално, како што можеме да видиме, кога веќе сме ке техничката анализа, значи во однос на претходниот bull market, гледаме дека точно ова е првиот степен на акумулација, кој што јас уште првиот пат кога правевме анализа на AVAX, може да се вратите во на нашиот канал да го споредите ова, значи ова е буквално тоа акумулационо поле кое што го поставивме првиот пат кога го правевме ова беше пред месеци наназад и гледате,
точно се наоѓаме во истото каде што моментално очекуваме и да акумулираме AVAX, но проблемот е што иако веруваме дека е многу добар проект и на вистина е еден од оние топ 30 проекти кои што да речем на вистина би требало да ги има за своето портфолио, значи се уште чекаме да се заврши биткоиното, да се утврди биткоиното и неговата цена за да инвестираме во овој проект. Значи до сега оние проекти кои што ги спомнавме, како што тоа беше Atom, како што тоа беше Chainlink, како и во оваа ситуација AVAX, на вистина планираме да ги имаме своето портфолио, отворено ви кажуваме. Нормално секој треба да направи свое истражување, но гледаме дека цената моментално е во одличен момент за купување, со оглед на фактот дека се наоѓаме точно над претходната акумулација од која што и почна претходниот bull market, но се уште нема да го направиме тоа додека не утврдиме ново конечно биткоин дно и додека овие моментални потенцијални black swan евенти како што се Genesis, како што е моментално Huobi, не завршат, да се стабилизира пазарот, па ќе разговараме за тоа како ќе диверзифицираме нашето портфолио, а верувате ми, AVAX е еден од оние кои што сакаме да го имаме во портфолиото со сигурност. Со тоа што гледаме дека на месечно ниво уште подобро се гледа како истиот фактички се наоѓа во оваа акумулациона зона, одма над претходната, со тоа што гледаме дека веќе ја скрши, значи ова тренд линија која што го означуваше претходниот bear market, значи буквално новата свеќе во новата година е надвор од неа. Така да многу треба истиот да падне за да влезе повторно под оваа тренд линија, што јас не верувам дека ги случи доколку не добиеме некој нов Black Swan евент и гледаме дека и на неделно ниво овие тренд линии, овој паѓачки триаголник конечно е скршен и сега моментално јас ако мене ме прашувате, верувам дека се наоѓаме во акумулациона да речем зона пред постепено да почнеме да се движиме нагоре после една година пред самиот мердж, пред самиот халвинг. Значи знаете на секој од нашите анализи ги поставуваме една година пред самиот халвинг и самиот халвинг со цел да имаме отприлика некоја позиција каде се наоѓаме. И гледаме дека оваа голема тренд линија која што претходно била поддршка на целиот овој bull market е скршена и моментално се наоѓаме под неа, така да јас верувам дека дури да имаме некаков тип на bull, ако да речеме се случи тоа, веруваме дека горната граница на оваа акумулационо поле се поистоветува со оваа тренд линија која што е уште од почетокот на самиот AVAX, значи на неговата цена, и дека истото би било своевидна граница доколку се придвижиме нагоре, но нели. Повеќе за тоа понатаму со оглед на фактот дека се наоѓаме доста долу. Значи се наоѓаме под bull market support бендо, се наоѓаме, значи имате доста да речем пречки кои што мораме да ги надминеме пред да можеме да разговараме за следен bull market. Сега моментално треба да разговараме за неговата фундаментална вредност наспроти техничката вредност со оглед на фактот да видиме дали како фундаментална вредност има за да можеме да го рачунаме како еден од потенцијалните проекти за следниот bull market. Јас мислам дека има, тоа ќе ви го покажам постепено. Значи ова беше дел од техничката анализа кој што моментално можеме само генерално да дадеме дека навистина се наоѓа во она поле на акумулација каде што би било паметно да го земеме, дури и под него малку, што е доста добро. Сега, следно за кое што треба да поразговараме е фундаменталната анализа. Иако во фундаментална анализа јас би го кажал и почетокот, каде што разговаравме за неговата структура и како исто е поинаков од другите проекти на пазарот, со тоа што сега ќе поразговараме за за вести на овој проект, како и за негови партнерства и поврзано со кривични и судски пресуди. Значи, последното може словно да го пишете, сега за сега AVAX нема никаков проблем со законот. Во однос на другите, прво ќе ги разговараме за вестите, па потоа ќе поразговараме за неговите партнерства. Како што кажавме, најбитната вест која што моментално е значи доста нова од 22 декември е апгрейдот, односно надграббата BANF 5, со која што досега, значи овие сабнети кои што ги има, значи сите сами по себе не може да комуницираат помеѓу себе, туку мораат да комуницираат еден со друг преку самиот Avalanche. Сега, значи со тоа што истите за да може практично вие да префрлите од овој, да речеме на пример ова е еден екосистем во овој, значи вие не може тоа да го направите еден директно во другиот, доколку нема оние софистицирани бриџови кои што се прават за еден до друг блокчейн. Значи тоа мора да го направите преку главниот AVAX блокчейн и да се врати назад вредноста на POW, да речем на овој блокчейн овде. Значи А, Б и С, така. Значи во оваа ситуација вие фактички ако сакате од А до С да пренесете вредност, мора да го направите тоа преку П, преку главниот блокчейн. На тој начин вие фактички го оптоварувате главниот блокчейн, но
Со оваа нова надграба, што е едно од најдобрите работи што ме видел моментално за AVAX, вие фактички, значи самиот Avalanche успеа да направи интероперабилност помеѓу сабнетовите. Односно, сега веќе немате потреба да ги пренесувате вредности или податоците до AVAX пред да се врати на овој, туку едноставно сега веќе постојат, значи не се брижу и туку ова е интероперабилност, односно комуникација која што е надградена на Avalanche целиот екосистем, со кој што сабнетовите можат помеѓу себе да пренесуваат вредности и да пренесуваат податоци. Значи сега веќе фактички вие вредноста од еден може да пренесете на друг, директно, токени, ме разбирате, податоци и слично. Значи тоа е едно од најдобрите работи кои што сме видел моментално на Avalanche, тоа го прави уште по-scalable, уште подобар. И тоа е на пример една од најдобрите работи кои што сме видел како вест моментално за AVAX, иако тоа е во најдлабокиот дел на bear маркетот, може би требаше да почекаат за тоа, но нели они знаат како е најдобро. Затоа што ваква вест на пример ако е објавена во почетокот на bull маркетот ќе биде многу профитабилна. Следно, значи моментално Alibaba е најголемиот клауд провайдер во Азија. Значи клауд, ако знаете и сами, е уствари провайдер на виртуален простор. Значи вас ви давам виртуална меморија да може да зачувате нешто. Со тоа што знаеме и сами дека секој од овие нодови мора да го поседува целиот AVAX значи Ledger за да може да биде нод. Така работи POS систем. Ако не, вратете се слободно назад, имаме значи видеа во кои што објаснуваме што е POS, што е POW. Значи слободно погледнете нашите едукациони видеа на едукационата плейлиста, она од 1 до 70 сега веќе видеа, но сега моментално мораме само нели да се посветиме на главното. Значи самиот Alibaba го нуди својот cloud сервис, наместо вие да имате компјутер на кој што ќе го зачувате целиот блокчейн и постојано ќе го напградувате, како ќе се запишуваат нови транзакции, вие фактички сега моментално може да направите свој нод со тоа што ќе го користите Alibaba, каде што Avalanche моментално има направено цел, значи фактички plug and play. Вие наместо да треба да програмирате и да развивате, сега моментално Avalanche има направено своја услуга преку која што вие може само да го поврзете вашиот компјутер, кој што ќе дава својата компјутерска моќ, а ќе ја користи меморијата од Alibaba серверот, така да вие не мора да го чувате блокчейнот на својот компјутер, што е многу добро и на тој начин фактички вие не мора да се секирате за меморија, само треба да се секирате вашиот компјутер да биде, како што гледате, plug and play, едноставно приклучен на ова мрежа и да ги имате нели потребните AVAX токени за тоа што не може да направите нод доколку не ставите соодветен број на токени за стейк. Значи тоа е уствари идејата POS, Proof of Stake, односно вие докажувате дека имате стейк, односно дека имате удел во оваа мрежа со тоа што вие сте ги заклучили вашите токени за да имате нод. И на тој начин вие нели ги одобрувате, односно помагате во безбедноста на самата мрежа и ги запишувате следните транзакции. Сега, значи тоа е една многу интересна работа со оглед на фактот дека ваков тип на провайдери на меморија, јас мислам дека е едината во однос на POS мрежите, затоа што едноставно како повеќе расте оваа гранка од технологијата, така повеќе ќе имаме се повеќе и повеќе транзакции и леџерите ќе бидат се поголеми и поголеми. Во однос на тоа, вие не може да имате дома, не знам, 300 тера да речем хард диск и соодветна машина која што ќе може да работи на тој 300 тера хард диск, затоа па може да имате само поврзано со одреден клауд сервер, иако повеќе верувам на децентрализирани клауд сервери на блокчейн технологија, но како и да е. Во овој момент и тоа е добро, на кој што вие не мора да се секирате за меморијата, само треба да секирате вашиот компјутер да биде постојано он и да биде нели во тек со запишувањето на транзакциите. Во однос тоа нели секој има различен консензус протокол кој што фактички го овозможува тоа запишување и валидирање на транзакции. Сега, OpenSea, знаете и сами дека OpenSea е така речено или прва или втора, сега тоа варира постојано, платформа со маркетплейс за продажба и купување на NFTs. Со тоа што OpenSea направи своја поддршка, фактички OpenSea самиот по себе, значи се проширува на различни блокчейни. Гледате, че моментално самиот OpenSea работи на Ethereum, на Solana, на Arbitrum, на Polygon, на Clayton, прв слушам за овој, Optimism и слично, со тоа што моментално работи и на Avalanche. Значи истиот фактички прави свој во случајот Subnet на Avalanche мрежата со цел да може и NFT-сот кои што се моментално произведувани и минтани на Avalanche да бидат продавани на самата OpenSea.
со тоа што моментално 200 колекции на Avalanche NFT токени се активни на OpenSea и тоа е доста ново, тоест не е толку ново, од октомври 11 2022 година, но сепак е, да речем, нешто од крајот на претходната година, што е доста битно. Значи, на тој начин фактички се врши понатамошна имплементација на Avalanche во целата криптосфера. Значи, колку повеќе се интегрирате со други блокчейни, колку повеќе се интегрирате со други дApps, толку повеќе ќе слушнат за вас и повеќе ќе бидете корисни. Тоа е поентата. Сега, ова е една од интересните работи, значи јас сум голем љубител на шах. Моменталната интернационална шаховска федерација, значи почнува да гради на Avalanche, значи фактички се интегрира во Web3 преку Avalanche, со тоа што од сега па натаму ќе има турнири кои што ќе бидат целосно организирани на Avalanche мрежата. Значи фактички целата dApp која што е направена со цел вие да играте, значи на ова, да речем, на како ќе дое. Значи Интернационалната шаховска федерација ќе направи соодветна децентрализирана апликација на Avalanche мрежата, каде што не само што ќе може да играте. Значи истата поседува повеќе од 500 милиони играчи, сам не знам каде беше тоа тука негде. Се обидам да најдам. Значи, како и да е. 500 милиони играчи моментално се зачленети во Интернационалната шаховска федерација. Со тоа што наместо да се прави соодветно надпреварување негде во светот, они ќе прават виртуално надпреварување во кое што значи ќе се организираат шаховски турнири со соодветен пул за награди, каде што секој ќе може дигитално да учествува. Значи тоа е доста интересно направено. Гледајте. Значи колку интересно. Вели повеќе од 100 милиони може да играат повеќе од 25 милиони виртуални мечови на ден. Со тоа што, како што можеме да видиме, ќе биде интересно кога сето тоа ќе биде направено комплетно онлайн на оваа Web3 независна, значи не е ова серверски интернет Web2, туку е Web3 независна апликација која што нема да може да биде ниту исклучена ако, например, некој од овие сервери кои што се од Web2 се обидуваат да го попречат тоа. Тоа е многу добро и тоа е идејата за придвижување на целиот свет во Web3. Така да Avax ова го овозможува и ова, ако мене прашувате, доста интересна, да речем, вест. Сега, во однос на партнери, јас повеќе би го земал овој дел. Значи, иако ова е, да речем, нека основна слика на моментални партнери кои што работат со Avalanche, може да погледнете и сами, но мене, ако ме прашувате, сабнетовите, тоа е главниот момент, затоа што гледате Aave, OneInch, ова се практично сабнети кои што развиваат и своја dApp Anchor протокол на фактички на Avalanche. Значи Arweave тоа е исто еден од оние за онлайн, нели, Arweave е фактички исто како што е Alibaba, но блокчейн онлайн storage. Значи имате еден куп, тоа е само уште на А. Значи ако продолжам понатаму, гледате, значи интересното е и Binance има свој нели сабнет овде, Bitfinex исто, една од големите. Значи идејата е што има огромен број на партнери затоа што е еден од најдобрите Layer 1 солуции кои што нуди интероперабилност доколку имате свој сабнет на овој нели да речеме екосистем, како што кажеме, плюс неговата компатибилност со Ethereum го прави уште подобар за соработка и за понатаму, нели? Значи делот со партнерствата гледате дека поголемиот дел од оние компании кои што се наоѓаат моментално во крипто секторот соработуваат со Avalanche, тоа е многу добро. Значи е прифатен. Сега, токеномија, тоа е една интересна работа. Значи добрата работа и значи да речем првиот момент што ми се допаѓа за Avax е тоа што истиот има capped supply. Истиот е доста мал. Значи 720 милиони е доста мал capped supply, доколку мене ме прашувате, со тоа што интересна работа исто така што мора да се напомене е дека постојано имаме горење на supply-от. Значи моментално, сега ќе ви покажам, имаме повеќе од 2 милиона изгорени токени на Avax. Со тоа што сите fees кои што моментално се платени за трансакција, може да видите овдека, значи вели all fees on Avalanche are burned, benefiting everyone in the community. Зошто е тоа така? Затоа што се намалува се повеќе и повеќе количината на Avax токени. Колку повеќе се намалува количината на Avax токени, толку повеќе имаме наместо инфлација дефлација. Истата ситуација како Ethereum. Со оглед на фактот дека немаме ново произведени токени, значи supply-от е capped на 720 милиони.
иако моментално се уште е инфлационо средство, со оглед на фактот дека се уште имаме голема, да гледате, значи моментално во циркулација се пуштени 416-417 милиони токени на AVAX, така. Значи имаме отприлика од 420 до 720, отприлика 300 милиони AVAX токени кои што се уште не се пуштени во циркулација, кои што представуваат дел од staking rewards. Значи овдека можеме да видиме како било алоцирана токенот на самиот почеток. Значи имаме 10% за тимот, 10% за фондацијата, која што уствари нели го развива. Значи фондацијата самата по себе е најчесто NGO, значи во поголемиот дел проектите е NGO, да речем организација која што сама за себе има за цел и понатаму да работи на развој, односно таа е таа што го развива roadmap-от, таа е таа што ги развива значи сите оние нови апгрейди и форкови кои што ги имаме на еден блокчейн. Додека тимот сам по себе тоа е уствари оние луѓе кои што го направиле сето ова. Сега имате public sales неколку, имате нели strategic partners, тоа е на почетокот, airdrop 2.5, претпоставувам тоа да некоја реклама, и community developers. Значи ова е фактички на некој начин поврзано со тимот, но тоа се луѓе кои што не работат директно за тимот. И staking rewards, значи уште на самиот почеток 50% од овој токен се ставени на страна со цел да бидат користени за награда на нодовите кои што моментално ја обезбедуваат AVAX мрежата, со тоа што само да не каде беше моментално го најдов тоа, да видам колку моментално имаме нодови, ако не се лажам беше на самиот почеток, мислам дека да, овде беше. Значи ова е практично каде што детално се објаснува на нивната страна. Значи avax.network _validators, тоа се фактички нодовите, значи валидатори, каде што гледате моментално вие значи имате дел од токените кои што валидаторите сами по себе ги заклучуваат, а дополнително може и вие да ги заклучите вашите токени AVAX во оваа мрежа со цел да помогнете на валидаторите и понатаму да фактички да гарантираат за мрежата и да ги извршуваат трансакциите, со тоа што моментално 8.6% е директната награда за стейкинг на вашите AVAX токени, без разлика, значи ова е ако ги стейкате, не мора да имате валидатор. Се разбираме? Имаме повеќе, значи 1179, ова се валидатори кои што работат исклучиво на AVAX. Дополнително, тоа што секој, како што кажавме, од овие значи секој од овие, да речем, сабнети може да се донесе и своји валидатори и своји мајнери. Но оние кои што работат исклучиво на AVAX се 1179 и гледаме нели тоа е staking reward и гледате, ова е многу добро. Значи 63% од токените кои што се пуштени во промет, значи од овие 416 се моментално во стейк. Значи се заклучени. Тоа е многу добро. Сега, значи тоа е во однос на како изгледа моментално ситуацијата со валидатори и стейкинг. Значи тоа е во однос на структурата она што го разговаравме. Сега, може би не е толку мало, но не е толку голема алокацијата, затоа што имаме околу 20% кои што се директно дадени на компанијата, но многу добро од целата оваа ситуација е затоа што и самите по себе имаат ова се нарекува unlocking schedule, во кој што имате во одредени моменти кога ќе може фактички да отклучите дел од вашите токени. Со тоа што значи овој чарт како што можеме да представиме е во месеци од самиот почеток. Ова е јули 2020 година кога овој блокчейн почнува да работи во блокчейн сферата, така. Значи од јули 2020 до јули 2021 вие практично поголемиот дел од сите оние кои што добиле некаков или купиле некаков обем на коини, веќе се надвор. Значи гледате, веќе се целосно отклучени и дадени на овие кои што биле првите, да речем, на пазарот, оние кои што учествувале во ICO-то и слично. Значи ова е 12 месеци, така. Значи од јули 2021 до јули 2022 вие веќе имате само два кои што се уште имаат токени кои што не се отклучени. И тоа во оваа ситуација, значи имаме два, тоа е тимот и фондацијата. Така, со тоа што тимот и фондацијата имаат заедно 20% од токените. Така, значи, ако 20% од токените имаат, веќе оприлика 40, значи во оваа ситуација, веќе оприлика скоро 50% од она што им е дадено може да го отклучат. Така, значи, они фактички од овие 20% до овој момент веќе 10% отклучиле. Значи има станува само уште 10% од токените. Значи има само уште 10% од оние почетни коини кои што се дадени на некого што ќе бидат постепено отклучени во текот на следните месеци, кои што ќе можат да ги дампнат на пазарот. Но како што можеме да видиме, тоа е многу постепено и многу мала количина и истата нема да предизвика проблем
во однос на тоа ако го имате токен, коинот. Затоа што ако имате вие многу поголем скеџул во кој што многу повеќе ќе биде ослободувано, тоа ќе има многу поголеми да речем негативни последици на тоа ако го имате вие овој токен, затоа што они го дампаат на вашите токени и фактички неговата цена паѓа. А во оваа ситуација само фондацијата и тимот се останати, фондацијата самата по себе го користи овој токен само за надградување на самиот AVAX, значи фактички за да се платат нови програмери, да се платат нови да речем компании кои што работат на надградба на следни форкови и слично, додека тимот самиот по себе го користи за како и да е, значи така се плаќа, така. Значи проблемот е што тоа е интересна работа која што мора да запамтите. Зошто е битно тимот да остане? Затоа што ако тимот верува во проектот и продолжи да работи, истите нема да ги продаат своите коини и токени. Значи ако јас верувам во AVAX и сум награден со одредена количина на AVAX, ако јас го продадам мојот AVAX, а понатаму работам на AVAX, која е поентата? Значи јас не верувам во долготрајната вредност на овој проект. Додека во оваа ситуација јас би го чувал овој AVAX во моето портфолио затоа што јас и понатаму работам на него и верувам во него. Затоа е многу битно секогаш да гледате дали тимот и понатаму е истиот, дали се менува, дали луѓе си одат, дали тимот се откажал од проектот, значи тука дополнително влегува и оваа вредност затоа што најчесто процентот кој што го добива тимот од вкупната количина на проектот е уствари и на некој начин главниот показател дали тимот и понатаму верува во овој проект. Значи ако гледате дека тимот самиот по себе прави дамп на токенот, вие сте на вистина на погрешно место. Но доколку гледате дека тимот и понатаму го чува својата алокација на овој токен, тогаш значи станува збор дека навистина веруваат во проектот и очекуваат дека многу повеќе ќе успее да се развие понатаму. Сега, во однос на токеномијата, ако мене ја прашувате, истиот на вистина поседува многу добра токеномија, со оглед на фактот дека имаме постојан брн и дека неговата значи max supply и понатаму ќе се намалува, иако имаме голем дел од него како стейкинг, но истиот како стейкинг не мора да се грижи. Значи стейкинг наградите се заклучени и истите постепено се даваат на оние луѓе кои што нели ја обезбедуваат мрежата на валидаторите. Така да за овој дел не мора да се кидате, никогаш нема да биде дампнат на пазарот, додека останатото веќе со unlocking schedule, значи поголемиот дел од оние кои што може да го продаат се надвор од игра, односно веќе целосно име откушен и даден. Така да верувам дека можеби навреме се одтарасале од него за да нема дамп на пазарот. И следно за кое што треба да разговараме е неговата децентрализација во однос на новчениците. Сега, малку е збунувачки фактот дека имаме два големи Binance Wallet кои што заедно поседуваат околу 23,4 практично 24% од овој целосен supply. Така да тоа е една од работите кои што се уште не ми јасно зашто е така, за ова ќе побарам некоја кларификација, ќе се обидам да разберам, но знаеме и сами дека Binance самиот по себе поседува огромна количина на коини и токени од сите проекти. Со тоа што е во hot wallet, значи ако cold wallet, тоа значи ке истиот како што е Binance cold walletот на Bitcoin, истиот е надвор од практично тргувањето на Binance, затоа што е на cold wallet. Значи вие не може да тргувате од cold wallet на Binance, така. Додека е на hot wallet, во оваа ситуација јас мислам дека Binance го користи овој коин со цел да може да се овозможи тргување, значи да овозможи ликвидност на пуловите кои што ги има за тргување на неговата платформа. Така да верувам дека овие 24% од целокупната сума на AVAX не се наменети за истиот да ги дампне на пазарот, туку се буквално таму ставени со цел да има ликвидност на самиот Binance. Значи тоа е моје мислење, треба да проверам уште еднаш, но ова е она што јас мислам дека се случува. Со оглед на фактот дека само тие два се проблем, надоле гледаме дека нема ниту еден wallet кој што поседува повеќе од 3%, со тоа што да не заборавиме, ова е од моменталните средства кои што се на пазарот. Додека овие 50% кои што се уште, како што можеме да видиме според самиот CoinGecko, не се пуштени на пазарот, значи гад имате 416 кои што се на пазарот, 720 кои што не се на пазарот, значи веќе се помалку од 50%, но како и да е, тоа се коини кои што се надвор од пазарот и кои што постепено се пуштаат како награда за сите оние кои што ја одржуваат мрежата, односно валидаторите. Така да и во овој сегмент јас мислам дека сме добри со оглед на фактот дека имаме навистина добра децентрализација, доколку ги исклучиме овие два волети кои што јас мислам дека се само за ликвидност на пазарот на Binance. Ако погледнеме, исто како и претходните, јас не најдов ништо што може да биде сериозна закана
по моето портфолио, доколку треба да инвестирам во овој проект, иако нормално секогаш постојат некои работи кои што се зацкриени, значи во однос на основната анализа, јас мислам дека и ово е еден од оние најдобри и најстабилни, а и големи проекти кои што може не само да ви нуди огромна потенцијална заработувачка, без при тоа да ви нуди соодветна сигурност дека истиот нема да отиде на нула. Значи, некои од оние коментари кои што моментално ги ставија под моите полови, значи ќе напоменам уште еднаш. Да, колку се помали проектите, колку е помал маркет капот, толку е поголем потенцијалот за заработувачка. Со оглед на фактот дека колку повеќе пари влезат, ако е мал маркет капот, нормално се поголем ќе биде потенцијалот, значи по ексовите кои што ќе ги добиете за заработка на одреден проект. Но во исто време треба да размислувате дека и многу помала количина на пари треба да излезе од пазарот за истиот да отиде до нула. За разлика од тоа, Avalanche се наоѓа на доста добро место, значи ако споредиме моментално, истиот има огромен маркет кап за разлика од некои од помалите, значи само да најдам точно каде се наоѓа, моментално на 20 место со 3,7 билиони долари. Значи тоа е голема сума на пари, која што на некој начин ви нуди сигурност дека истиот нема да стигне до нула доколку се случи, да речем, следен Black Swan евент. Така да затоа и моментално ги обработуваме големите проекти со големи маркет капови кои што ви нудат на некој начин балансирана сигурност дека ќе останат на пазарот, напоредно со добар реворд доколку се случи следниот bull market кој што ние веруваме дека ќе се случи. Така да ова беше уште еден од оние проекти кои што навистина веруваме дека ќе има добра иднина. Нормално, мораме да видиме како се тоа ќе се развива во следната година, значи многу работи се менуваат, затоа и ние остануваме секогаш во тек со моменталните развивања, со моменталните ситуации на пазарот и на тој начин се обидуваме како заедница да изградиме заедничка платформа за тоа кои ќе бидат најдобрите и најпрофитабилните проекти кои што ќе можеме да ги одбереме за следниот bull market. Така да, уште еднаш ќе се заблагодарам на целата заедница, на Криптовалути Македонија за поддршката, за соработката со нас и за да речам, соработка во однос на доставување на информации до мене, доставување на, да речем, делови со техничката анализа кои што можеби јас не сум ги забележал, со цел да можеме да го презентираме тоа на нашиот канал како една заедничка слика на целата заедница. Така да ќе ве замолам продолжите и понатаму да го правите тоа, на тој начин ќе можеме многу подобро да се позиционираме во целата криптосфера и во следниот bull market. Се надевам дека ви се допаѓа како и секогаш нормално нашата материја. Може да најдете за следните коини со оглед на фактот дека само уште Uniswap не останува за следното видео од првиот пол од 4 коина кои што ги направивме. Нормално во следното после тоа ќе почнеме да работиме на новите 4 коини кои што веќе ги предложивме, може да ги најдете на нашиот канал, на community табот и на полот кој што го поставивме на Криптовалути Македонија. Така да, продолжите и понатаму со поддршката, продолжите и понатаму со работката на оние делови каде што ве прашуваме што сакате да гледате, значи гледаме да ве инволвираме колку што можеме повеќе во нашиот канал. Нормално за нови содржини секогаш се овдека нашите шортс кои што ги постираме на нашиот профил на Instagram, на Facebook страната која што имаме на CryptoGameMedia, како и на нашиот канал во шортс. И како и секогаш, значи вие сте нашата најдобра реклама. Значи ако македонците не препорачаат на други македонци, ќе знаат дека и Македонија има свој канал со кој што може да се пофалиме, кој што работи првенствено од наша страна, но и со помош на заедницата која што ја градиме моментално, со цел сите да имаат многу подобра поставеност во криптосекторот. Така да, вие сте нашата реклама таму надвор, слободно ако некој сака да научи за крипто, препорачите нашата страна ако ви се допаѓа и вас нормално. И со тоа го завршуваме овој видео, се гледаме во следното, со оглед на фактот дека денес кога направиме видеото за Avalanche, ќе добиете интересно видео во вторник, каде што ќе разговараме за настаните кои што се очекуваат во текот на 2023 година. Значи има една листа на настани која што ни даде еден од нашите да речем најверни следачи на каналот, Тарко Јошев, со тоа што истите ќе ги споредиме со вас, ќе видиме можеби тоа ќе биде и лайвстрим евент конечно, со оглед на фактот дека техничарот не е во градинка. Значи ако можеме да направиме лайвстрим ќе биде уште поинтересно, каде што еден по еден ќе ги споредиме овие настани и нивната битност од 2023 година и како истиот може да го афектира вашето портфолио. Така да тоа е следното видео кое што може да го очекувате во вторник. Ќе ви најавиме нормално во шорт, останете следете во нашиот канал и понатаму и пријатен ден од тимот на CryptoGameMedia.